Гледате вестите на Сител. Во студиото со вас Маријан Николовски. Вечерни вести во 9. Добро вечер. Директорот на гериатрија и уште едно лице се приведени под сомнение за примање мито. Побарал 20.000 евра за сместување на болно и неподвижно лице. Од Министерството за здравство побараа брза истрага, а од партијата на Таравари, чиј кадар е приведениот, порачаа дека одговорноста треба да биде за сите. Уапсен директорот на гериатријска болница за примање подкуп. Според неофицијалните информации, Муфсин Арифи Барали зел подкуп од 20.000 евра за да смести во болницата лице кое било болно и неподвижно. Во подкупот учествувало уште едно лице кое веројатно бил посредникот помеѓу директорот и пациентот. МВР го потврди случајот, но детали не откриваат. Во координирана акција на Министерството за внатрешни работи и Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, приведени се две лица под сомнение за кривични дела примање подкуп и примање награда за противзаконито влијание. И од Министерството за здравство, без да откриваат детали, побараа брзо расчистување на овој случај. Министерството за здравство стои на располагање доколку се потребни какви било информации по службена должност. Наш приоритет останува обезбедување најсоодветна грижа за сите пациенти во јавните здравствени установи. Мусин Арифи беше назначен на позицијата ВД директор лани во јули од страна на министерот за здравство Арбен Таравари. Од партијата на Таравари преку соопштение порачаа секој што се огрешил пред законите треба да одговара. Албанскиот народ не заслужува да го представуваат лица кои евентуално се обидуваат нелегално да се збогатат на здравствените маки на граѓаните. Ова е недозволиво и надвор од принципите кои ги застапуваме, се наведува во соопштението. Арифи претходно беше директор и во психијатриската болница Бардовци. Откако стапи на функцијата, тој веднаш ги поскапе цените во гериатрија. За 1800 денари поскапија цените за нега и исхрана на старите и болни лица. Објектите во Ѓорче Петров и хосписот во Битола се единствените државни установи за оваа намена. Сместување таму со месеци чекаат повеќе од 100 лица, а листата постојано се зголемува бидејќи има 24 часовна здравствена нега и грижа, а престојот во приватните домови за стари лица се движи од 700 до 1500 евра месечно. Мирјана Давидовска, Сител телевизија. Судијата Ферати, кој вчера донесе пресуда за казна затвор од 2 години за возачот од Тетово, што ја прегази 22 годишната Теодора на пешачки премин, се спасил од кривичен прогон, иако имало сомнежи дека си ги поправила оценките од факултет за да може да се запише на академија. За судијата Илведин Ферати, кој ги прешкртвал оцените на Тетовскиот универзитет и си ги поправил, за да може да биде примен на Академијата за суди и јавни обвинители. Обвинителството веќе ја затворило истрагата. Иако Државниот просветен инспекторат за судијата Ферати не можел да најде никакви документи дека ги преполагал предметите за кои му биле поправени оцените, обвинителството сепак ги добило барањата, решенијата и пријавите за повторното полагање на предметите. Како и доказ за добиени оценки за 4 предмети, со кои факултетот потврдува дека во 2014 година студентот ги преполагал испитите и добил оценки со кои го зголемил својот просек над 8, пошто се пријавил за кандидат на Академијата за суди и јавни обвинители. Ваквата информација на 31 јануари 2024 година Државниот универзитет во Тетово ја доставил и до Државниот просветен инспекторат како дополнување на списите врз основа на кој бил изготвен записникот за извршен инспекцијски надзор во јуни 2023, велат од обвинителството. Според доказите, јавниот обвинител во март констатирал дека не може судијата Ферати кривично да се гони. Според министерот за правда пак, со овие случаи се докажува и зошто довербата во правосудниот систем во Македонија е само 2%. Јас ниту смеам, ниту можам да ја коментирам пресудата, но она што секако сакам да го искоментирам е реакцијата на јавноста. А реакцијата на јавноста е оној глас на народот кој што е многу битен и кој што треба да допре до секој од нас, вклучително и до Советот, кој што е повикан да реагира. Тие 2% кои што се доверба додадена на судството, уште еднаш се покажа дека не се за џабе. Судијата Ферати вчера донесе присуда за казна затвор од 2 години за возачот од Тетово што ја прегази 22 годишната Теодора Ристовска на пешачки премин. Предметот беше вратен на повторено судење, а првичната затворска казна за возачот Менсур Пајазити беше 3,5 години. Одлуката беше шок за семејството на починатата Теодора, но и за целата јавност, институции и функционери.
Од обвинителството велат дека се уште не е примено писменото образложение за донесената пресуда, но имајќи ја предвид висината на казната, надлежниот јавен обвинител смета дека има основ за жалба. Од судскиот совет за Сител вела дека во текот на денешниот ден ги прибираат списите од предметот во кој донесе пресуда судијата Ферати да утврдат дали има пропусти. Ферати е судија во Основниот суд Тетово од 2020 година, а претходно работел како стручен соработник во судот. Тамара Дичевска, Сител телевизија. Судскиот совет да ја преиспита работата на судијата од Тетовскиот суд, кој пресуди само 2-годишна затворска казна за возачот кој ја усмрти Теодора. Премиерот Мицкоски, згрозен од ваквата пресуда, вели дека ова не е правда, туку целосно потфрлање на системот. Најави борба со секој што ја злоупотребува својата моќ и го стави својот интерес пред безбедноста на граѓаните. Според него потребен е механизам кој ќе делува брзо, ефикасно и безкомпромисно против корупцијата. Да прашам, има ли некој во државава кој смета дека тука имаме задоволена правда? Јас не само што не сметам дека правдата е задоволена, но и како председател на владата, како човек и родител на 2 деца, сум силно разочаран. Ова не е правда. И тука имаме потфрлање на системот по сите основи. Знам дека некој ќе ми се налути. Ќе излезат и такви полноглавци кои што ќе ме критикуваат после ова што ќе окажам. Но јавно барам од судскиот совет да се преразгледа работењето на овој судија и уште еднаш да се анализира оваа пресуда. Ова не е партиска борба. Ова е битка за вистината, за одговорноста, за правдата. Затоа што ова е борба меѓу луѓе и не луѓе. Кочани, Тетово, Бесатранс, Дурмотурс, трагедиите што ги спомна и премиерот не имаат погодено како трагедии една по друга, а сите имаат заеднички именител – корупцијата. Северна Македонија страда од епидемија на корупција досега. Времето за постапување и действување е сега. Имаме силен мандат од граѓаните да се бориме против корупцијата без компромис. Актерите морат да престанат да се мешаат во работењето на судовите и на правосудните органи и да тоа не се прави во политички цели. За јакнување на правосудните органи бараат реформи, активности и пред се и најважно политичка волја. Без ова неефикасноста ќе го наруши прогресот. Голема благодарност до лекарите во болницата во Софија изразија родителите на 4 пациенти кои денеска беа пуштени на домашно лекување. Во оваа болница остануваат уште 4. Нашите деца денеска ги отпуштаат од болница Пирогов и тука сме да и се заблагодариме на директорот Николов, професорка Аргирова и на сите докторки, сите вработени и целиот персонал кои пред се со своите човечки и професионални ангажмани ги лекуваат нашите деца. Исто така да се заблагодариме и на Бугарија и на целиот бугарски народ за сочувствувањето, грижата за нас. Благодариме на сите крводарители кои излегоа во огромен број кога беа најпотребни за нас. Нашето лекување ќе продолжи во Пирогов со контролни прегледи, разни третмани и интервенции во наредниот период. Уште еднаш ви благодариме многу од срце. Денеска сме 4. Се надеваме што побрзо и другите дека ќе го следат нашиот пример, дека ќе дојдат и они побрзо. Кога сакаат зборуваат за настанот, кога не ги присилуваме, голем шок и траума ќе им остане секако за цел живот. Меѓутоа сите се како семејство веќе и се надева дека сите до еден ќе бидат подобри. Нов случај на угинати животни во Скопската зоолошка градина, како се случило, има ли пропусти, деталите од Габриела Лескова. Угинаа 2 лами во Скопската зоолошка, едната на 26 март, другата на 4 април. Обдукцијата за првата угината лама покажала дека имала туберкулоза повеќе од 5 години, а за втората се уште се чекаат резултатите од обдукцијата и тестовите.
Би сакале да ви информираме дека изминатиот период заедно со факултетот за ветеринарна медицина лекувавме лама која иако беше направено се од медицински аспекти грижа за жал угина. Обдукцијата и резултатите со ПСР метода кај оваа лама покажаа туберкулоза во процес кој е постар од 5 години. За оваа болест кај животните нема лек, ниту пак постои вакцина, а често и со години заболените единки не покажуваат никакви симптоми. За втората лама која угина пред неколку дена се уште чекаме официјални резултати од обдукцијата, велат од ЗУС Скопје. Од ДХВ за Сител потврдуваат дека извршиле вонреден надзор во Скопската зоолошка. Направени се дополнителни тестови за туберкулоза и кај останатите 3 лами во оваа установа. На одгледувалиштето за лами во ЗУ Скопје, од страна на официјален ветеринар, наредени се биосигурносни мерки со цел спречување на ширење на болеста и тестирање на останатите лами во одгледувалиштето, вели првиот човек на АХВ Оливер Малинов за Сител. Шансите за пренос на туберкулоза од ламите кај луѓето се мали, но не и невозможни, предупредуваат од Институтот за јавно здравје. Да, известени сме за последниот случај во зоолошката градина, но сепак немаме официјална потврда од страна на надлежните институции дали се работи на вистина за микобактериум туберкулози. Во однос на преносот дали е возможен од животно на човек, да, теоретски е возможно, но според податоците од епидемиолозите сепак можноста за такво нешто е многу мала, но не е исклучена. Затоа епидемиолозите препорачуваат да се следат сите оние лица, тоа самите, нели, да ја следат својата здравствена состојба, сите оние кои што имале на било каков начин близок контакт со животните. Во меѓувреме, советникот од редовите на ВМРО ДПМН е бара да се затвори зоолошката и да се поведе истрага. Мене ако ми прашувате за моје мислење тоа како треба, затоа што не информации кои ги добив од останатите зоолошки, кои што ви кажав, кога имале ваква слична болест, сите биле затворени определен период, додека целосно сите животни не се проверат доедно дали поседува ваков тип на зараза или не. Ламите се домашни животни од фамилијата камили кои потекнуваат од Јужна Америка. Првата лама угина на 26 минатиот месец, втората на 4 април, а во моментов во Скопската зоолошка има 5 лами. Габриела Лескова, Сител телевизија. Вице-премиерот Изет Меджити го повика Арбен Таравари да се одлучи или ќе продолжи соработката со Влен или ќе преговара со Дуј. Филков Знам пак вели дека нема да се одби од Министерството за правда, демантирајќи ги информациите дека ќе оди на локални избори за градоначалник. Ние во Влен сме унифицирани, немаме друга опција, единствена опција ни е Влен. Таравари треба да пресече, значи дали е дел од Влен или во преговори со Акмети. Не припаќате со албански партнер во влада? Па преговори со Дуј, тоа значи дека може да испорача и фактори од Дуј. Тоа ќе се коси со политиките на владата. Значи збориме до вчера, значи сме избегале и јас и он од Дуј кој што не беше во ова дереже и се едно Дуј кој што е на црните листи со пола председателство, значи затворени за корупција. Значи соработката со нив, значи утре за утре треба се испорачат и фактори од таму. Отите ќе имаат некои барања. Апсолутно не. Видете, како ќе се приближуваме кон локалните избори, нашиот фолклор ќе биде уште поинтересен. Ниту планирам да се повлечам од оваа функција, планирам да продолжам со реформите, ниту планирам да се кандидирам за градоначалник на Карпаш. А односите во коалицијата се одлични, подобри не може да бидат. Филип Че на конференција во Брисел побарал европските социјалдемократи да го олеснат процесот на проширување за да не завладеат антидемократски и антиевропски сили. Тој стои на располагање за уставните измени, дури и по цена, како што вели, на својата политичка кариера. Од ВМРО ДПМН одговараат дека евроинтеграциите биле заглавени благодарение на политиките на СДСМ. Македонија е заглавена во така наречено само наметнато вето, порача лидерот на СДСМ во Брисел. Владата не е подготвена да продолжи со уставните измени неопходни за старт на преговарачките поглавја со Унијата, смета Филипче, кој од конференцијата посветена на проширувањето побара европските социјалдемократи да го олеснат процесот за да не завладеат антидемократските и антиевропските сили. Вели дека стои на располагање за да се направат уставните измени, дури и по цена на својата политичка кариера. North Macedonia is an example of the lack of strategy, especially
among the progressive regarding the European integration by allowing bilateralization of the accession process, and here I'm referring to the Bulgarian demands. North Macedonia now faces a bizarre situation of so-called self-imposed veto because the new government refuses to implement the necessary constitutional changes in order to proceed with the accession talks. Евроинтеграциите се заглавени токму поради СДСМ возврати од владеачката партија. Апсурдно е токму СДС, партијата која капитулираше пред секој услов, која со бришење на македонскиот јазик од институционални формулации, која дозволи вметнување на билатерални прашања во европскиот процес, да зборува за европска стратегија и достоинства. Ако денес сме заглавени во процесот, тоа е поради штетниот и непреговаран договор од 2022 година, подпишан токму од СДС, без внатрешен консензус и спротивно на јавното мислење. Уставните измени не се закочени од ВМРО-ДПМН, туку од недовербата на народот во процес што СДС го водеше без транспарентност, без одговори и со тајни додатоци, се вели во соопштението на ВМРО-ДПМН. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. Тоа е крајот нови вести. Следните се во 23. Имајте пријатна вечер.